Еден договор, два потписи и последица, многу голем број проблеми. Она што го нарекоа добрососедство стана се освен добрососедство. Парафите на Зоран Заев и Бојко Борисов доведоа само до уште поголемо разделечување меѓу две соседни земји и два соседни народи. На 1. август 2017-та најавите беа сосем други. По потписите во македонската влада ветувана ни беше светла европска иднина и тоа директно од поранешниот македонски премиер Зоран Заев. Мед и млеко течеше од устата на поранешниот бугарски премиер Бојко Борисов со пофалби за властите од двете страни не ветери како не бидат главна поддршка на европскиот пат. Затоа искам да поздравам и премиера Заев, външните министри и екипите им. Работиха няколко месеца исключително активно, за да имаме подписания договор с толкова хубавото име добросъседство. Сепак реалноста е сосем друга. Наместо ветер во грб кон ЕУ добивме неколку блокади на европскиот пат. Борисов кој ни вети поддршка ни порача дека доколку не ги прифатиме бугарските услови, нема да можеме во Европската унија. Не претенци, што не е хубава дума, нашите условие за да бъдат прияти в Европейския съюз. То не е пожелание. Ако нещо не ти харесва, никой да те кани. Дека без прифаќање на бугарските уцени и условувања не можеме напред кон ЕУ, ни порачи бугарскиот председател Румен Радев. За него проблем стане како што го нарече воинствениот македонизам. Се соочуваме со важни одлуки и тешка дилема. Што е можно побрзо да започнат преговори, во исто време кога има јасна бариера со воинствениот македонизам. Ваквите потези на официјална Софија имаа негативно влијание и на расположението на Заев, па на смевките кои ги имаше при потписот ги снема. По бугарското вето во 2020 година поранешниот премиер преку вонредно обраќање видно нерасположен говореше за грешките на источниот сосед во односот кон Македонија. Станува збор за неодговорна и тешка геостратешка грешка. Затоа сметаме дека причините за неодобрување на преговарачката рамка прават штета на фундаменталните принципи и вредности на Европската унија. На темелите на договорот потпишан ден пред Илинден во 2017 година, денес Бугарија условува Македонија и бара да направиме големи отстапки ако сакаме да напредуваме кон ЕУ. Како резултат на овој договор беше формирана заедничката историска комисија, која до сега договори дека цар Самоил, светите браќа Кирил и Методи, свети Климент и свети Наум, покрај македонски биле и бугарски, додека пак Самоиловото царство во македонската историографија под покровителство на шефовите на комисијата Драги Ѓоргиев и Ангел Димитров стана бугарско.